Кој е квалитетот на Стојанче Павловски за да биде поставен за прв човек на Националниот ансамбл за народни песни, игри и танец? Која е програмата со која што Стојанче Павловски се издвоил од останатите кандидати за директор на танец? Која е неговата визија за ансамблот? Која е дополнителната вредност на Павловски, кој има завршено средно градежно, за да биде поставен на ваква функција? Во што е тој подобар од маестро Зоран Ѓорлев, познат македонски виолинист, вокален изведувач и професор кој досега ја вршеше функцијата директор на танец? СДС молчи, затоа што нема одговор на овие прашања. Одговорот на овие прашања е разликата меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДС. ВМРО-ДПМНЕ поставуваше искусни и компетентни кадри со визија и со знаење како да ги реализираат проектите, а СДС поставува неспособни партиски послушници кои не можат да придонесат за државата и граѓаните и чие именување се врши само од една причина: со народни пари да се задоволуваат апетитите на самите партиски послушници.